Почитувани граѓани, почитувани гости на денешниот настан, представници од институциите, од меѓународната заедница, од синдикатите, од бизнис коморите, од невладиниот сектор, почитувани представници на медиумите, почитувани пратеници во Републичкиот парламент, почитувани гости. Можеме да ја поминеме секоја пречка, можеме да го решиме секој предизвик, има решение за секој проблем. Само ако останеме фокусирани на приоритетите. И тоа ќе продолжиме да го правиме. Пред нас е година на нови можности, за кои напорно работевме и за кои создадовме предуслови во текот на минатата година. Возможни се и потребни се нови чекори напред за секого во нашата татковина. Во годината зад нас, што се совпаѓа со годишнината од мандатот на оваа влада, можевме многу лесно да бараме оправдувања зошто нешто не може. Или можевме да се водиме од тоа како нешто може, како да направиме, да подобриме, да унапредиме. И ние одлучивме токму вака да работиме. За оваа една година од премиерскиот мандат имав можност да се сретнам со многу луѓе од различни средини. Најмногу време посветив надвор од канцеларијата, затоа што знам дека во најголем дел меѓу луѓето е вистината, знаењето и решенијата. Секој од министрите во оваа дводневна конференција ќе има можност да соопшти пред граѓаните што е сработено во изминатата година во ресорите што ги водат. Како претседател на владата, сакам да истакнам дека во 2022 година, во услови на една од најголемите светски кризи во Европа, владата успеа да ги заштити екзистенцијата и стандардот на граѓаните од енормните поскапувања на храна и на струја предизвикани од светската економско-енергетска криза и војната која се води во Украина. Ги зголемивме минималната плата, просечната плата и пензиите. Помогнавме на компаниите да ги задржат вработените. Во кризната 2022 година за целиот свет ние имаме и нови инвестиции во државата со ново отворени работни места. Имаме и највисока реализација на капитални инвестиции, највисоко ниво од осамостојувањето на држава. Така што во оваа 2023 година следува ново покачување на пензиите. Според новата методологија на пресметка, која што предвидува усогласување на пензиите со трошоците за живот и порастот на просечната плата. За една календарска година со ова покачување, растот на пензиите ќе биде околу 16%. Со ова системско решение ги осигуравме пензионерите. Никогаш никој повеќе да не се поигрува предизборно со нив, бидејќи растот на пензиите ги загарантиравме со закон. Сакам да нагласам дека решенијата за пензиите се донесени во соработка со Сојузот на пензионерите, како што решенијата за платите ги донесовме во соработка со синдикатите и стопанските комори. Овој инклузивен начин на работа ги применивме и кога ги покачивме платите на сите припадници во одбраната над 2000 денари, во полицијата за нови 5%, на лекарите за 5 нови проценти, со што основната плата на лекарите специјалисти за 4 години е зголемена за 40%. На сите 25.000 наставници во основните и средните училишта за 15%, на судските и јавно обвинителските службеници и на затворската полиција за 15%. Создадовме услови за скор и иден раст на платите во високото образование. Капиталните инвестиции во 2022 година реализирани се 90% од планираните проекти, што е највисок остварен процент во претходните 10 години и највисок историски износ од 465 милиони евра, и тоа во најкризна економска година. Во транспортот, например, се градат и рехабилитираат 44 експресни магистрални и регионални патишта, при што работите кај најголем дел од нив се завршени, а за некои се во тек. Во овој момент активно тече изградбата и реконструкцијата на автопати во должина од 59 км. Во образованието завршена е изградбата на 3 училишни објекти и уште 3 се во фаза на градба. Завршена е и реконструкцијата на 29 училишни објекти и е започната во 21 училиште. Како што најавивме, следува реконструкција на 118 училишни објекти во целата држава. И ќе започнеме со целосна реконструкција на сите 9 државни студентски домови. Во здравството реализирана е набавка на најсовремени апарати за диагностика за 14 јавни здравствени установи, во соработка со Светската банка, за кои што инсталацијата е во тек,
а вкупната вредност на инвестицијата е 13,6 милиони евра. Обезбедени се и нов линеарен акселератор, нов апарат за зрачна терапија, нова магнетна резонанца, нов компјутерски томограф. Воедно, приватните лекари добија повисока вредност на капитацијскиот бод од 63 денари на 75 денари, додека капитацијата за приватните стоматолози сега е покачена и изнесува 61 денар по пациент. Ги донесовме навреме и антикризните мерки. Пакетот антикризни мерки во висина од над 760 милиони евра е оценет како најголема државна помош во регионот според податоците на Светската банка. Со последниот пакет антикризни мерки ги опфативме социјално ранливите категории граѓани, пред се 35.000 приматели на гарантирана минимална помош. Како подршка во енергетската криза, од април ја субвенционираме пазарната цена на струјата и тоа со 80% од реалната цена за сите домаќинства. Да не беше ова субвенционирање, граѓаните би плаќале 5 пати повисоки сметки за струја. Мерката се однесува и за 72.000 микро, мали и средни компании кои вработуваат 98% од работниците во државата и кои што се наоѓаат на регулираниот пазар, каде работат најголемиот дел од вработените во државата. Во оваа 2023 година ја имаме најголемата шанса досега да ги забрзаме преговорите и до 2030 година објективно и реално Република Северна Македонија да стане членка на Европската Унија. Ги почнавме преговорите со целосно заштитен македонски јазик, а со тоа и македонски идентитет, и тоа е веќе кристално јасно. За сите надвор се надевам и за сите добронамерни дома. Македонскиот јазик е признаен и прифатен равноправно меѓу европските јазици, за што конкретен доказ е веќе потпишаниот договор со Фронтекс. Почитувањето, вреднувањето, зајакнувањето и унапредувањето на македонскиот јазик и македонскиот идентитет зависат најмногу од нас самите, тука дома. Нашата историја, традиција и јазик, кои сме ги наследили од нашите предци и зашто е дадена вековна огромна жртва, никој и никогаш не може да ги земе. Имаме своја македонска историја, култура, традиција, по кои што сме како посебен народ и посебна држава препознаени и признаени во Европа и светот. И зарем за ова треба да дебатираме дома? Зарем треба овие наши темели да дозволиме да се напаѓаат однадвор, но и однатре, од поединци и структури желни за пари и власт, за кои ништо не е свето и се е предмет на пари? Секако дека не. Јас, владата и сите граѓани ќе бидеме единствени заеднички бедем за одбрана на гаранцијата на единствениот македонски национален идентитет. Во оваа 2023 година очекувам нов исчекор во европските интеграции. Верувам дека може да се постигне европско парламентарно мнозинство кој ќе ги осигура европските перспективи. Оваа оценка е темелом на фактот дека големото мнозинство граѓани во државата на последните парламентарни избори дадоа доверба на проевропски политички субјекти кои што составија проевропска влада. И оваа проевропска влада што ја предводам ќе продолжи да работи според очекувањата на мнозинството граѓани, а тоа се европски начин на живот дома и интеграција на државата во Европската Унија. Република Северна Македонија ќе продолжи по европскиот пат со потребните реформи во сите области и ќе биде рамноправна членка на Европската Унија. Тоа е веќе неповратен процес. Прашање на време и на нас е кога тоа ќе се случи. Ние велиме побрзо, подобро и заедно. Големите постигнувања бараат големи одлуки и затоа повикувам да се обединиме околу новите можности што ги носи 2023 година. Ви благодарам. Почитувани гости, ве поканувам сите заедно да го погледнеме видеото во продолжение кое означува пресек на владините мерки и случувањата во 2022.
instalimin në një shumice parlamentare të varur nga Moska, që do zgjeste një qeveri kukull dhe në shërbim të tjetër kujt, për jo të qytetarëve. Këto përpjekje nuk ndaluan. Kërcënimet e tilla janë përditshmëri e qeverisë sonë, por kjo nuk na dekurajon. Përkundrazi, na forcon edhe më tepër për ta realizuar atë që premtuam para qytetarëve: barazi, zhvillim, integrim, paqe, siguri dhe stabilitet. Përveç deklaratës së pavarësisë dhe kushtetutës, vendi jon ka 3 dokumente bazë që mundsojnë realizimin e përcaktimeve tona programore: marrëveshjen paqësore të Ohrit, marrëveshjen e Prespës dhe atë të fqinjësisë së mirë. Pjesën normative të marrëveshjes së Ohrit e rumbullaksuam dhe tashmë zbatimi i saj është përditshmëri dhe na mundsoi shoqëri të barabartë. Jemi dëshmitar që asnjë vendim marginalizues, diskriminues nuk është dërmarrë dhe s'ka asnjë pengesë në zbatim të marrëveshjes. Shteti po tregon lojalitet ndaj komuniteteve dhe komunitetet po ja kthejnë shtetit me lojalitet. Marrëveshjen e Prespës e respektuam në tërësi. Ndryshuam pushtetutën, sërish asnjë e keqe nuk i ndodhi vendit tonë. U bëm antar të NATO-s, u shumëfishuan investimet e huaja dhe jemi të sigurt në këto kohra të vështira dhe të paparashikueshme. Edhe pas marrëveshjes së Prespës, dielli lindi sërish në vendin tonë dhe vendi jon mbeti aty ku ishte, por shumë më i fortë dhe me shumë miq. Edhe me Serbinë e zgjodhëm çështjen e autocefalisë së kishës ortodokse dhe sërish asnjë gjë e keqe nuk na ndodhi. Edhe marrëveshjen e fqinjësisë së mirë e miratuam edhe në qeveri, edhe në kuvend dhe si rezultat, në korrik të vitit të kaluar, më në fund nisëm negociatat për antarësim me Bashkimin Evropian. Edhe pas kësaj lindi dielli sërish dhe po flasim të njëjtat gjuhë që i flisnim, po shkruajmë si shkruanim, po ndjehemi si që jemi, pa lejuar asnjë imponim të vetëm, por tashmë si vend që po negocion me Bashkimin Evropian. Të nderuar të pranishëm, të nderuar qytetar, politika e qeverisë sonë është e guximshme dhe përparimtare. Politik e zero problemeve me fqinjt dhe partneritet të plot rajonal dhe euro-amerikan. Ata që instalojnë politikat frikës ndaj qytetarëve tyre dhe paraqiten si quasi patriot, e duan vetëm pushtetin dhe ta mbajnë vendin të izoluar nga bota perëndimore me shpikjen e frikës inekzistuese për t'i friguar qytetarët dhe për ta mbajtur pushtetin si shpëtimtarët e vetëm të një problemi të sajuar. Me këto politika absurde të frikës i humbëm 10 vite të jetës tonë. Sot, po ata që instalojnë frika të paqena, i thonë përfaqësuesve ndërkombëtar që ne do ta ndryshojmë kushtetutën pasi që ta marrim pushtetin dhe i kemi metoda se si, por na duhet pushteti. Është mirë që këtë ta dinë edhe bashkëpartiakët e tyre, se kështu ju thonë të gjithë të tjerëve. E kanë për pushtet dashurit e mi, nuk e kanë për patriotizëm. Prandaj, në kohra vendimtare, kur i gjithë rajoni po shfrytëzohet si poligon për ndikim, ne si shumicë progresive po i sfidojmë të gjithë me Aleancën Europiane. Kjo rrugë është e vetmja edhe për projektet, autostradat, hekurudhat, deponit, shkollat, spitalet, qerdhet, edhe për standardin jetësor, edhe për sundimin e ligjit, edhe për luftën ndaj korrupsionit dhe krimit organizuar, edhe për pastrimin e radhave tona shoqërore dhe publike nga instaluesit e frikës dhe penguesit direkt e indirekt të rrugës europiane. Të nderuar, e janë që gjithë, Macedonas, Shqiptar, Turq, Rom, Serb, Vleh, Boshnjak, parti politike, organizata shoqërisë civile, media, opinion bërës,
bota akademike dhe të gjithë qytetarët. Ejani në vijën e parë të frontit të Maqedonisë Europiane. Nuk ka më kohë dhe hapësirë për kalkulim dhe mashtrim. Ose jeni për Europë, ose jeni kundër. Nuk ka hapësirë për zonë të ndërmjetme. Nuk ka alternativë tjetër ekzistuese. Mnogo me ispoqituafte së vazhdo. Shumë më nderuat me vëmendjen e juaj. Faleminderit. Ќе зборуваме со сите учесници на панелот кои се нашите шанси, како да излеземе од кризите во секој од секторите кои панелистите ги покриваат и како да одиме понатаму. Да го погледнеме видео враќањето на Славица Грковска, заменичка на председателот на владата задолжена за политики за добро владење. Не е лесно да се промени свеста преку ноќ, но јас верувам дека сме на добар пат заеднички и со граѓанскиот сектор и со силна поддршка на нашите меѓународни партнери да постигнеме напредок. Граѓаните се веќе супер сензитивни на корупција, на недомаќинско работење, на секаков вид злоупотреби на службената должност. Граѓаните бараат правда, бараат владење на правото, бараат еднаквост пред законот и ние мора тоа да им го возможиме. И веќе работиме со надлежните институции на изнаоѓање на решенија и политики кои ќе овозможат корупцијата да стане неисплатлива. Јас немам илузија дека корупцијата може од корен да се искорени, но верувам дека таа може да се намали, да се стави под значајна контрола и што е најважно, верувам дека треба и мора да има одговорност за сите оние што не работат и не постапуваат во согласно со законските прописи. Ова се нашите најголеми реформски предизвици на кои мора да се посветиме во периодот што престои пред нас и кој неминовно ќе доведе до менување на свеста во начинот кој што живееме и функционираме денес. Тоа е неопходност не само заради евроинтегративниот процес, туку најнапред заради сите нас, заради нашите граѓани, заради нашите млади, кои само на таков начин ќе успееме да ги задржиме во државата. 2022 е најуспешната година на европските интеграции, предпоставувам и во историјата на нашата земја по добивањето на кандидатскиот статус во 2005 година. Навистина е клучна пресвртница во нашите односи со Европската унија и можеме и да приметиме, да забележиме дека има разлика во нашиот статус и во начинот на кој што комуницираме со Европската унија веќе оваа година. Што е тоа што не очекува и што ни е најважно? Јас би ставил акцент на 3 работи. Првата работа е секако успешен завршеток на скринингот и креирање на оние неопходни документи кои што се предуслов за отварање на првиот кластер, така што скринингот и реформите би ги ставил на прво место. Второ, но не помалку важно, е политичката димензија на европските интеграции, она за што говореа и премиерот и првиот вице-премиер, тоа е обезбедување на вистински политички консензус за европски интеграции, не само на зборови, туку и на дела, а тоа е комплетирање на уставните измени и продолжување на овој процес понатаму. Ќе кажам и зошто е тоа битно до крајот на моето излагање. И третото е максимално искористување на сите можности за обезбедување на финансиска помош од Европската унија, која што не е мала и не е беззначајна, особено во овие моменти на криза. Она што треба посебно да се одбележи, тоа е од почетокот на оваа година, практиката што беше дел од работата на судството, сега стана составен дел и во јавното обвинителство. Во неколку наврати се обидовме, координиравме и со јавниот обвинител, меѓутоа и со представниците на јавните обвинителства, дека ќе биде добро да се пристапи и кон автоматска распределба на предметите во јавните обвинителства. Од 1 јануари 2023 година веќе е започнат тој процес, се разбираме одредени недостатоци, меѓутоа најважното е во тоа што успеавме на тој план да направиме позитивно поместување. Првичните резултати се покажуваат дека навистина се движиме во вистинска насока и нашите очекувања се со елиминирање на недостатоците кои што со технички карактер ќе ја доведеме состојбата во најдобро можно ниво. АКМИ системот и кейс менеджмент системот во обвинителството всушност се двете алатки кои што ќе помогнат во детектирање на лошите состојби, меѓутоа истовремено подобрување на ефикасноста на судството и јавното обвинителство. Во тој контекст не би сакал да го заборавам или да не подвечам
дека од 2020 година постои посебен закон за управување со движење на предмети во судовите. Тој закон првично почнате да се имплементира, меѓутоа останаа уште неколку работи кои што треба да се заокружат. Значи, заедно со АКМИ системот и со кейс менеджмент системот, практично и со оваа законодавна алатка, ќе придонесеме сериозно точно да се знае во која фаза од постапката кој предмет се наоѓа. Тоа не е, особено ако се земат предвид последните случувања во нашата држава, сепак многу важно е фактот да се следи од иницијалната фаза до перфектуирање на правдата, во која насока се наоѓа, до каде е и кои се причините за негово забавување или евентуално сторнирање на одредени предмети во или одредени судски спорови. Во таа насока, значи, овој закон заедно со АКМИС системот и заедно со кейс менеджмент системот навистина ќе представуваат сериозно подобрување во насока на да подобрување на ефикасноста на судството, меѓутоа истовремено и во неговата ефективност. Во Министерството за информатичко општество и администрација континуирано работиме на обезбедување на модерна, ефикасна јавна администрација базирана на дигитализација, која обезбедува квалитетни и брзи услови не само за граѓаните, туку и за деловите субјекти. Што всушност значи тоа? Тоа значи дека сме цврсто решени да ги користиме предностите на ИКТ индустријата за создавање информатичко општество, а со тоа да се зголеми продуктивноста, ефикасноста и инновациите во јавниот и во приватниот сектор. Она што сакам да го потенцираме дека кон крајот на годината во Министерството за информатичко општество и администрација се изработи нацрт националната ИКТ стратегија за период 2023-2027 година. Се надевам дека во првите месеци од оваа година истата ќе биде усвоена и ќе започне нејзината имплементација, се со цел да го достигнеме просекот на ЕУ земјите во однос на развојот на дигиталното општество и економија. Исто така изминатата година обезбедено и учествува во програмата на Организацијата Дигитална Европа, која представува многу важна програма финансирана од Европската унија, затоа што се фокусира на доближување на дигиталната технологија до бизнисите, граѓаните и јавната администрација, го забрзува економското закрепнување и обликува дигиталната трансформација на самото општество. Sweden has assumed the presidency of the European Union. Russia's illegal, unacceptable and unprovoked invasion of Ukraine is causing enormous sufferings for Ukrainians, as well as posing a very real threat to European security. The full-scale invasion also has dire consequences for migration, food security and energy supplies. And meanwhile, the climate crisis is continuing unabatedly. The Swedish government has set 4 overarching priorities for the presidency of the Council of the next 6 months: security and unity, competitiveness, green and energy transition, and lastly, the rule of law and democratic values. The first priority is about providing security for EU citizens and strengthening EU's role in the world. The EU and its member states have rallied unprecedented support for Ukraine. We will continue the work of previous presidencies in maintaining and developing this united EU response. We will stand by Ukraine as long as it takes. Alignment with the EU on common foreign and security policy positions and sanctions against Russia remains crucial. North Macedonia's unequivocal stance and leadership on this issue is well noted and very much appreciated. Security developments in the Western Balkans is also highlighted in our presidency program as important to both the region and the EU. The second priority is to strengthen the EU's competitiveness for the jobs for the future and to meet the Union's long-term economic challenges. Ќе ве водам низ оваа панел дискусија, каде што ќе го потенцираме значењето на капиталните инфраструктурни проекти заради создавање на подобри услови на живење на нашето население, регионално поврзување, просперитет на државата, со секако потенцијалното значење на образованието и развој на културата и секако на крај обединување на различните култури на нашата држава. Vitin që lam pas ishte një vit
и sfidave do të quaja për procesin arsimor, sepse e filluam me sfidat e pandemisë, për të vazhduar me sfidat të cilët i patëm me sindikatën e arsimit, për të vazhduar me sfidat të cilët na vinin në procesin edukativ mësimor edhe nga zhvillime trendet e fundit, betejat kibernetike të cilët ndodheshin, dhe e kështu me radhë. Nga këto sfida dhe këto beteja, ne caktuam dhe vendosëm prioritetet, me të cilët prioritete ne si prioritet të parë dhe të rëndësishëm vendosëm punën me programet e reja mësimore, kuptohet këto programet e reja mësimore në përputhje me standardet të cilët i kërkonte çështja e reformës së arsimit fillor dhe rezultatet të cilët do të priteshim për këtë reformë të arsimit fillor, e cila tashmë është në vazhdimsi e sipër, dhe në të njëjtën kohë vendosëm prioritet që duhet të vazhdojmë edhe me ligjin për arsim të mesëm pas shumë viteve ligjiri dhe ligjin e arsimit mesëm profesional si një kontinuitet i punës me atë e cila u fillua në arsimin fillor. Në të njëjtën kohë, për të realizuar si qëllim të rëndësishëm reformën, vendosëm prioritetin e motivimit të kuadrit mësimor, një kuadër të cilën, siç po pam edhe pse në kohë të krizës energjetike, bë maksimumin që të motivojmë, të jenë më të motivuar në procesin edukativ mësimor, duke parë elementin më të rëndësishëm, i cili ishte elementi i pagës. Osвен što платата е дел од мотивацијата на наставниот кадар, но не е главниот елемент, мислам дека мотивација за наставниот кадар се и добрите услови во основните или средните училишта, како што кажав дека и тоа ни е важен приоритет и дел од тоа што не спомна во првото прашање, веќе во повеќе од 100 училишта во сите општини во нашата земја имаме нови лаборатории, тоа што е во дел на реализација на новата концепција, но тие нови лаборатории, освен што се за учениците, се и за тие наставници, професори кои работат во образовниот процес. Бенефитот од културата се мери со многу повеќе од само економски бенефит. Но во културата мора да внимаваме, да инвестираме внимателно и остроумно. Зошто го велам тоа? Бидејќи за културата не е капитална инвестиција да се изгради театар, чисто темели се во вода. За културата не е капитална инвестиција да кренеме споменик на кој што ќе му се плашиме да му го ставиме името. Ниту пак, ако го преслечиме минатото, тоа представува капитална инвестиција во областа на култура. За нас, капитална инвестиција е во културата да градиме простор со љубов, во кој што ќе живее нашето вчера, денес и нашата иднина. Мора да ги заштитиме од времето и од невремето темелите на зданијата кои сведочат за нашиот идентитет, за нашата посебна историја. Да ги зачуваме спомениците од НОП, да ги зачуваме нашите трезори на култура, бидејќи тие се сведоци на се она што бевме и се сведоци на се она што ние понатаму ќе бидеме. Го реставрираме Ангелот од Курбиново, црквата Свети Ѓорги, ги засилуваме основите на Скопскиот аквадукт, дигитализиравме милиони записи на Институтот за македонски јазик, ги санираме и реконструираме националните установи, градиме и реконструираме нови театри, отвараме културно-информативни центри, постепено го враќаме украденото културно наследство дома. Je projekt ku ne kemi nënshkruar vllazim me Bergjin e me Bankën Evropiane. Edhe kemi një grant që të janë 126 milion euro, plus një grant komponent nga Bashkimi Evropian mbi 70 milion euro. Kjo është projekti më i madh në shtetin ton dhe një objekt një infrastrukturë që duhet shtetit ton dhe kryeqytetit ton. Dhe në fund kemi në shtoj edhe një gjë tjetër, një homarje tjetër nga Banka Evropiane për investime, ku ne do të vazhdojmë të përkrahim komunat në shtetin ton për të zgjedhur problemin që ju e shprehet, për fat keq akoma sot i këtë ditë ne flasëm për ujë të pijshëm për disa vendbanime në shtetin ton. Nuk duhet të flasim ne për këtë më. Duhet të zgjedhim pratë punë ne si ministri, e kemi marrë këtë në përgjithësi dhe bashkë me komunat të implementojmë këto projekte. Јас ќе продолжим македонски, иако грешам, ќе ме извините. Соработка со само локална управа, не дека е битно, е потребно. Без локална самоуправа ни еден проект ние не можеме да почнеме. Законски ние немаме можност. Иако знаеме дека негде има некој проблем,
или потреба за вода, инфраструктура за вода за пиење, за депонии, трансфер станиците и така натаму, ние мора да имаме соработка со локална самоуправа. Тие се институции, да кажеме, кои подготват сите документации. Ние сме како надзор, да кажеме. Ние обезбедиме средства, ние предлагаме политики, ние предлагаме закони. Но ние не можеме никогаш, за жал, да кажеме количината на отпадни води, количината која е потребна за вода за пиење, тоа е потребно да бидат од локална самоуправа. Мислам дека ова влада е бил многу искрено и транспарентно со сите општини. Никогаш не сме одбиеле ни еден проект кој бил потребно, кој бил подготвен. Заради тоа е многу битно, кога тие ќе барат поддршка, финансиски поддршка од централна власт, да има документација како е потребно, бидејќи кога јас кажав претходно, дека средствата од ИПА е од граѓаните на Европската Унија и средствата од централен буџет е од граѓаните на нашата држава. Морам да истакнам дека минатата година кога ги правевме плановите, навистина имавме сериозна и силна зацртана агенда, по која што решивме дека мораме да се движиме, за конечно со цел да покажеме дека може државата да отскокне со нивото на капиталните инвестиции, со цел да граѓаните почувствуваат бенефит од она кое што го работи, гради државата за најважните потреби на граѓаните. Дали се работи за патната инфраструктура, железничката, локалните патишта, дали се работи за проекти од комуналната инфраструктура, секој еден проект и секој еден денар вложен во инфраструктура значи дополнителен раст и развој на државата. Кога денеска од оваа перспектива ги гледаме реализираните цели, бројките, навистина во најтешката и најкризна година која што реално и неа очекувавме, дека ќе има такви сериозни силни размери, можам да истакнам дека не можеме да бидеме незадоволни, бидејќи реализиравме највисоко ниво на капитални инвестиции од независноста на Македонија до денеска во ниво од 465 милиони евра. Иако пред 10 години на вакви панели се зборуваше како и кога ќе се достигне нивото од 250 или 300 милиони евра за капитални инвестиции, денеска зборуваме дека во последните 2 години достигнуваме највисоко ниво на реализација на вакви проекти. И тоа не е нешто кое што е гола бројка, ова е се средства инвестирани во проекти кои што граѓаните ги гледаат, го чувствуваат забрзаниот раст и развој, но ние и оваа година ќе продолжиме со уште посилно темпо и динамика. Me një angazhim të jashtëzakonshëm të gjithë ekspertëve të cilët janë në ndërmarrje publike dhe të gjithë timit, duke pasur edhe përkrahjen e jashtëzakonshme edhe të Ministrisë të Transportit dhe të Qeverisë, ne arritëm të kemi një realizim të jashtëzakonshëm të investimeve kapitale që përcaktuat edhe ju për 150 milion eurove. Çfarë në fakt bëri ndërmarrja publike? Gjatë vitit 2022, ndërmarrja publike ndërtoi, rehabilitoi dhe rikonstruoi rrugë në drejtime të ndryshme në tërë territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Vazhdoi me projektet që ishin vazhdimsi, filloi edhe projekte të reja, por njëkohësisht bëri edhe parapregaditje të rëndësishme për vitin 2023. Unë po më dashur që të përsëritem për disa segmente rrugore që i përmendi edhe ministri, të cilët mbaruan di rrugë ekspresa ajo e Koçanit deri në Krupisht edhe Shtip Radovish, unë gjithashtu dëshiroj të përmendi edhe mbarimin e projekteve tjera të rëndësishme të rrugëve regionale, që ishe Karballak-Zhelin, Ropalc-Mateq, dhe gjithashtu përfundimit të punimeve në rrugën që është shumë rëndësishme nga anët e Mavrovës deri në Zhiromnis. Por kur jemi këtu, duhet të potencoj edhe diçka shumë të rëndësishme në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Transportit, në arritëm që në punimet të arrim të zgjedhim shumë procese infrastrukturore dhe shumë projekte të cilët ishin pengesë në zhvillimin e ndërtimit të autostradës
охор, të cilët sot arritëm që t'i zgjedhim të gjitha të pengesa dhe arritëm nga kjo 150 milion investime kapitale për vitin 2022, 1/3 atyre investimeve kapitale të jetë të investuar pikërisht në autostradën Kërçov-Ohër. Јас се обидов во таа насока да составам една терапија 4S за нашата инфраструктура. Првото S е стратегија. Второто е стандарди. Третото е сеопфатност. И четвртото, не е она што очекувате, струка. Имам впечаток дека инфраструктурата, односно капиталните проекти и политиката почнаа да си пречат еден на друг. Премногу се долги проектите, премногу се долги процесите во однос на мандатите кои се присутни во политиката. И тоа создава нервоза. Создава нервоза и кај едните, создава нервоза и кај другите. Сведоци сме дека од страна на политиката се лицитира километри, метри, должни, квадрати и така натаму, без притоа да се има увид каква е состојбата со проектите. Уште една работа која мораме да ја промениме, а тука пред се треба јавноста и секако оние кои влијаат врз неа да делуваат, е дека да промениме свеста дека капиталните проекти не почнуваат кога ќе се појави багер на локацијата. Туку почнуваат многу поодамна, со изработка на студии на исплатливост, физибилити студии, проекти и така натаму и така натаму. Сите учесници во панелот ги знаат пропозициите, но бидејќи една тема која што допира економија, значи продолжуваме со економски теми, со економска тема, ние мораме да слушаме, да ги имаме сите играчи на сцената. Имаме и влада, и представници на комори, и представник на академската заедница. И нормално почуваме со влада, бидејќи владата е организатор на состанокот. Господин Ебитичи, заменик председател на владата, значи, според вас, кои беа клучни економски промени и предизвици со кои што се соочи и ги презема оваа влада до сега во изминатава година? Благодарам. Фалемдерит. Владата не е фокусирана само во еден од параметрите во економијата, тоа е растот на бруто домашниот производ како макроекономска категорија, туку клучно е дали се подржуваат компаниите, дали се подржува бизнисот и дали бизнисот е спремен да одговори на предизвиците за да го донесе толку посекуваниот раст и развој. И сметам дека особено поддршката во производствениот сектор кој што изминатите 5 години го имаме направено, значително ја има променета целата структура. Вториот момент кој што го воведовме и полека ги дава резултатите, а тоа е наспрот изборењето за поддршка на компаниите и поддршка на стопанството, значително се зголемува сегментот на поддршка во истражување и развој кај компаниите. И овде нема да зборам за различни инструменти, затоа што сметам дека другите говорници ќе зборат. И третата системска работа која што ја воспоставивме во политиките за развој и промената, преструктурирањето на економијата е сегментот на преку економски мерки и политики да влијаеме на рамномерниот регионален развој. И последниот што сметам дека е вовед во преструктурирањето на економијата е начелото на поддршка, тоест пристапот на повлекување на странски инвестиции. За жал, преку некој ден слушнав дека дали воопшто знаеме како се привлекува странските инвестиции. И јас овде ќе одговорам со една проста одговор. А тоа е дека да, многу добро знаеме како се привлекуваат на инвестициите, затоа што бројките укажуваат. Минатата година, при крај на годината, според Централната банка имаме 560 милиони евра странски инвестиции и тоа што ме радува дека за тоа користиме нула средства
на нашите граѓани за да го промовираме. И има една многу убава изрека на англиски, најдобриот начин за да промовираш и да ги поттикнеш компаниите да инвестираат е добриот збор. Стопанската комора на Северна Македонија како најзначајна и најбројна бизнис организација во државата минатата година прослави 100 години. Знам дека една година е најтешкиот период првата година и во таа година се стекнуваат и најголем број искуства. Јас денеска ќе зборувам за соработката што имаме во оваа година меѓу приватниот и јавниот сектор, затоа што тоа е клучната поента и клучниот начин на комуницирање меѓу двете заедници кои што можат да донесат прогрес на државата. Затоа на почетокот ќе бидам сосема јасен и гласен, ќе ги кажам и позитивните и негативните конотации во тој правец искуства што ги имаме од минатата година. На нашата конференција на 16 овој месец јасно кажавме дека сме задоволни од формалната соработка, од суштинската не, она треба да претрпи поголеми трансформации во делот на почитувањето на нашите барања, бидејќи тие произлегуваат од еден од најзначајните сегменти во државата, потекнуваат од бизнис секторот, од реалниот сектор и реално ги прикажуваат состојбите и безпоговорно тврдам дека се однесуваат во интереси на државата и на сите нас. Заради тоа мислам дека владата добронамерно ќе прифати таа наша сугестија и ќе ги интензивира суштинските консултации со нас во наредниот период. Во последниве 10 години светската, односно глобалната економија, проаѓа низ изморено тешка состојба, бидејќи сериозни кризни нарушувања се кумулираат, почнувајќи од 2007-2009, кога се случи големата рецесија, најдлабоката економска и финансиска криза после онаа од 30-тите години, после големата депресија, па потоа се случи кризата детерминирана од COVID-19, која што беше краткорочна, меѓутоа предизвика најсилен краткорочен пат на економската активност, за да на крај се случи и актуелнава енергетска криза, дојде до енормно зголемување на цените на енергенсите, исто така и на цената на храната, така што економите се најдуваат пред сериозни предизвици, а во голем број на економии во светот се јавуваат и стагфлацијски тенденции. Тоа е една модификација на економскиот циклус. Стагфлацијата е состојба кога на едно место се јавуваат три зла. Од една страна имате паѓање на економската активност, на бруто домашниот производ, стагнантни стапки или дури негативни стапки на раст, од друга страна имате релативно високи стапки на инфлација и релативно високи стапки на невработеност. Како во ваква ситуација, во ваков тип на криза да действуваат клучните макроекономски политики, фискалната и монетарната, и како тие меѓу себе да се координираат. Веднаш да кажам дека ваква ситуација, криза, главно детерминирана на страната на агрегатната понуда, го комплицира она што економистите го викаат фискално-монетарен микс, односно ја комплицира координацијата на двете политики. Мора поентата да биде врз јавните инвестиции. Значи, пораст на продуктивните јавни инвестиции. За среќа, а и сега велиме година на нови можности, за Развојна банка тоа беше така. И само ќе кажам дека на почетокот сите се сеќавате, беше страшна паника, реална паника која што се створи во ваква мала економија како нашата, како и во целиот свет, кога преку ноќ имавме состојба во која што репресивно затворивме неколку индустрии. Зборуваме заради кризата за угостителство, туризам, транспорт и така натаму, кај што репресивно заради локдаунов ги затворивме. И тоа беше првиот клик. Искрено бевме многу исплашени како ќе изгледа целото тоа, и во соработка и со Министерство за финансии, и со подпредседател и така натаму, успеавме многу брзо да направиме две бескаматни линии од 5 и 8 милиони евра.
И тоа беше сосема ново нешто во Развојната банка. Тука проблемот беше дека тоа целото треба брзо да се организира, второ во услови во кои што не може да имате физички контакт, целата апликација да оди по пат на електронски и така натаму, и многу брзо ги тие средства аплициравме, односно ги дадовме, и тие помогнаа многу, но она што беше следеше после тоа што сме горди, што за еден месец делегацијата на Европската унија го препозна она што го работи Развојната банка, и тогаш многу брзо веднаш преку средствата за ЕУ за резилиенс, односно за отпорност, ни беа доделени 30 милиони евра. Во име на ИКТ комората МАСИТ и во име на поширокиот приватен сектор, како претседавачи во моментов на платформата за јавно-приватен диалог, сметам дека ова е вистинскиот начин, односно еден од вистинските канали низ кои што треба да тече ваков тип на една стратешка дискусија за тоа како сакаме да продолжиме, каква е ситуацијата сега, current mode of operations наспроти future mode of operations, што сакаме да бидеме. Она што е битно е тоа што сметам дека овие канали за изразување треба да ги искористиме, заклучоците од овие канали треба да ги искористиме на начин што ќе кажеме што нема да правиме понатаму. Јас лично имам импресија дека ние се уште се обидуваме да седиме на премногу столчиња. А тоа резултира кон расеан ефорт, расеан напор и пристап кон она што би требало да ни биде економски фокус. Историјата покажала дека по секоја пандемија доаѓаат економска криза и бројни општествени промени. Периодот на надминување на последиците од здравствените кризи е подолг и COVID-19 пандемијата предизвика здравствена криза, економска криза, дополнително и воената криза со која е засегната Европа и условија со очување со низа предизвици за нивно надминување и наоѓање решенја, ублажување на истите, пред се со особен фокус на најранливите категории. Владата на Република Северна Македонија усвои голем број антикризни мерки за да придонесе за надминување и подобрување на благосостојбата на сите своји граѓани. Владата на Република Северна Македонија нормално со поддршка и соработка со СЗО почна амбициозен процес на реформа на примарната здравствена заштита, поставувајќи цели да се модернизира примарната здравствена заштита, да се внесат во дигитална ера, тоа што зборевме во претходната дискусија, да се интегрираат услугите со други области на здравствениот систем, тоа е сепак дигитализацијата, поврзување помеѓу нивоата и да се преориентира пристапот, да се фокусира на обслужување на заедниците и пациентите, наместо да бидат целосно фокусирани кон лекување на болести, што би значило повеќе да бидеме фокусирани кон чување на здравјето, а паралелно со тоа секако да бидеме спремни за лекување на болести. Предизвикот со COVID-19 предизвика и одложување на воведување на овие реформи во примарната здравствена заштита. Меѓутоа, во исто време ни укажа колку се значајни овие мерки за пружање на здравствена заштита навремена, било каде и било кога, со помош на дигитализацијата. Во период на COVID пандемија беа внесени и можностите за видеоконференцијска комуникација, односно советување по телефонски разговор, не во директен контакт со пациентите. Во тој период беше внесен и е-рецепт и е-упат, кој што овозможуваше упатување на пациенти во повисоко ниво, односно препишување на лекови без физичко присуство на пациент во здравствената установа. Годината ја започнавме со имплементација на законското решение
недела неработен ден, ден за неделен одмор, ден кој што ќе си го посветиме на себе, на своето семејство и на своите пријатели, а за сите оние кои што заради природата на работата не може да се запре процесот и работат во недела, ќе добиваат 50% повисока дневница за работа во недела во производството и 100% повисока дневница во трговијата. И навистина со едно ваквото решение предизвика позитивна реакција, особено кај работниците, и после една година имплементација на ова законско решение ги чувствуваме резултатите, односно задоволството од сите оние на кои што се однесуваше измените на Законот за работни односи. Понатаму го направивме измена и дополнување на Законот за минималната плата. Ја дефиниравме минималната плата на 18.000 денари, што значи двојно повеќе од онаа што беше минимална плата кога дојдовме во 2017 година како Социјалдемократски сојуз на Македонија на власт. Но она што е најважно, воспоставивме систем кој што ќе значи постојан раст на минималната плата и нема да зависи ниту од политичката волја на владата, ниту од министерот за труд и социјална политика, туку едноставно имаме систем, што значи постојан раст на платите согласно новата методологија, така да во март очекуваме новата минимална плата да порасне за над 2000 денари, односно минималната плата да биде над 20.000 денари. Понатаму, како целна група на која што е наш висок приоритет, се токму и пензионерите, и затоа ги направивме измените во Законот за пензиско и инвалидско осигурување и воведовме нова методологија, повторно воведовме систем кој што значи постојан раст на пензиите и нивно усогласување 2 пати во годината, согласно порастот на трошоците на живот и согласно порастот на просечната плата. Дури и во услови кога нема да имаме толку голема инфлација како во моментот, а ќе расте постојано просечната плата и тогаш ќе растат пензиите. What is the innovative part of this? The innovative part of this is that the ministry is now working through a rule book to define the interventions that can be delivered, but also is also working at the licensing part to make sure that these services are delivered with the highest standards of quality and performance. So since the establishment of this rule book, I can see that more than 700 beneficiaries have been reached out through 22 providers for more than 33,000 hours of services delivered. I myself visited one of these remote villages where mostly inhabited by old people, because their children are now living in Germany and Italy, and I could see how these kind of interventions guarantees not only access to services, but a dignified life for people. Many efforts were invested in facilitating the inclusion of persons with disabilities. We are particularly proud of partnering with the government in the implementation of the National Deinstitutionalization Strategy. Today, there are no children in institutions. All 180 children, of which 20 had disabilities, live in foster families or small group homes. Many adults with disabilities are living outside of institutions independently or with community support services. Several UN entities have invested their expertise to support a disability-inclusive services in social protection, education, employment, accessibility, support to victims of gender-based violence, and participation of persons with disabilities in policy and decision-making. In addition, the UN system has been cooperating with the authorities to enhance capacity of the social service workforce on child protection based on the new foster kinship care standards and by applying the method of integrated case management. We have also been supporting economic opportunities
by enhancing skills and employability and providing activation support for vulnerable groups, especially women and youth. Што се однесува до новата методологија за усогласување на пензиите, јас би рекла исто така дека Сојузот како репрезент на пензионерите, да, точно е, беше вклучен во креирањето, односно во, да речем, одредување на новиот начин на усогласување на пензиите и при тоа беа прифатени предлозите на пензионерите, пензиите да се усогласуваат со дел од порастот на платите и со дел од порастот на трошоците на животот, се разбира во еднаков процент. Благодарение на оваа методологија, преточена во Законот за пензијско и инвалидско осигурување, пензиите во 2022 година се усогласија за 10%. За разлика од мислењето на нашата министерка, ние очекуваме дека пензиите во почетокот на оваа година ќе се зголемат околу 8%. Фокусот на овој панел е енергијата и енергетиката. Веројатно клучната тема од многуте кои што не преокупираа во текот на изминатата една година, но и голем предизвик за периодот што е пред нас. Енергијата и енергетиката се клучниот услов и за идниот економски раст. Дали ќе има поскапување на струјата и на топлинската енергија? Што може годинава да очекуваат граѓаните и компаниите? Дали ќе има зголемување на цената на електрична енергија? Опозицијата нормално предпоставуваше дека ќе има енормно зголемување и дел од експертската јавност, меѓутоа, благодарение на напорната работа и тоа пред се напорна работа на вториот ред кој што седи тука на панелот, односно раководителите на РЕК Битола, Ослове и Неготино и така натаму, тоест раководството на државните електрани, го зголемивме производството и благодарение на тоа имаме намалување на цената на електричната енергија во првите два блока, а таму е најголемиот број од домаќинствата кои трошат електрична енергија. Многу благо покачување во третиот блок и поголемо покачување во четвртиот блок. Четвртиот блок се практично наши сограѓани кои што трошат поголеми количини на електрична енергија, кои што загреваат поголеми површини, загреваат и базени во текот на зима, но тоа не е никаков, но тоа за нив не представува проблем и добро е што тоа можат да го прават, но плаќаат нормално поскапа електрична енергија. И дополнително што е најважно за малите компании, цената на електрична енергија се намали за 20%. Значи за компании кои вработуваат 98% од вработените во државата. Само конкретно, дали ќе има некое зголемување на електричната енергија во наредниот период? Инаку за блоковите има прашање за министерот за економија. Во наредниот период јас предпоставувам и работиме на тоа да нема зголемување, дури може да има во одредени сегменти и намалување. Основната предпоставка за тоа е зголемено производство на електрична енергија. Минатата година ЕСМ успеа да го зголеми производството на електрична енергија за 20% во однос на претходната година. За оваа година планот е повторно зголемување на производството на електрична енергија. Драго ми е што вчера видовме податок дека во текот на вчерашниот ден се произведени над 21.000 мегават часови електрична енергија, што е најголемо производство во еден ден во изминатите 10 години. Имаше многу предизвици. Ги посетивме сите земји во регионот, кои што се наши пријатели, и Соединетите американски држави на почетокот на, односно некаде кон средината на септември, се со цел да може да ги обезбедиме сите претпоставки за успешно справување со четвртиот квартал од минатата година и првиот квартал од оваа година, кои што се практично дел од грејната сезона. Основно беше да се обезбеди и на сите тие состаноци присуствуваше и председателот на Стопанската комора. Јас тоа го сметав за исклучително значајно, бидејќи прво во реално време можевме да ги добиеме инпутите на стопанството, а истовремено и тие да бидат на исто ниво на информираност што прави владата за да се обезбеди непречено снабдување со електрична енергија. Предизвиците со кои што се соочувавме прво беа прекограничните капацитети со Република Бугарија, кои што во минатото се случуваше да бидат прекинувани при недостаток на електрична енергија. Тоа го обезбедивме, да нема прекин и немаше. Второ, непречено снабдување со суровини и енергенси од Република Грција
и од Република Албанија, бидејќи кај нив постоеше барање на нивните електроенергетски компании во одреден момент да го намалат извозот на јаглен, бидејќи ние дел од јагленот го имаме кај нас, дел го увезуваме од Албанија и од Грција. Меѓутоа, на состанок со премиерот на Грција, тогаш беше договорено дека за Северна Македонија нема да има никакви забрани за извоз, зашто треба да се изрази благодарност до сите наши соседи. Благодарение на тоа успеавме да обезбедиме доволно суровина и доволно електрична енергија при недостатоци. И на крајот пуштање во целосна употреба и производство на сите енергетски капацитети во државата. Никој не веруваше дека во исто време ќе работат сите 3 блока на РЕК Битола. Тоа стана реалност. Според планот имаше голем предизвик да се замени трансформаторот кој што беше изгорен. Меѓутоа, благодарение и на добрата соработка со Турција и со Грција, се успеа пред почетокот на јануари да се обезбеди трансформаторот и да имаме непречено производство на електрична енергија. Можам ексклузивно денеска да кажам, имајќи во предвид дека сабајлето имав значи средба со директорот на Номагаз, која е веќе нова компанија во нашата држава која ќе се занимава со природниот газ, по спојувањето меѓу Гама и НЕР, и тоа е голема заслуга од првичните реформи кои се направија во Законот за енергетика со поддршка на УСАИД, со вице-премиерот Андјушев во претходната влада и веќе почнува да се реализира со усвојување на подзаконските акти, но дополнително на тоа и исполнување на обврските кои сме ги превзеле како држава спрема енергетската заедница, каде што имаше отворени спорови во тој дел и веќе тие спорови се затворени целосно. Ние имаме нова компанија која одлично ја врши својата работа. Во делот на зголемување на капацитетите, да, се користат тие капацитети моментално од страна на СМ продажба, која се занимава со увоз и со снабдување на природен газ на нивните постројки, но дополнително тоа им понудува и на другите потрошувачи како што е индустријата. На пример, речиси сите компании во склоп на тирзовите веќе се снабдуваат од тој природен газ. И најважно од све е дека природниот газ кој моментално се увезува е од ЛНГ терминалите во Турција и еден дел во Грција, што значи дека имаме различни извори од тоа што сме имале претhodно и не сме зависни само од еден извор кој беше претhodно Газпа. Во време на енергетска криза најважно е тоа да денеска имаме континуирано и стабилно снабдување со електрична енергија, а исто така граѓаните на Скопје, пошто Скопје е единствен град каде што има организирано парно грење, да имаат топли домови, топли радиатори. само да, точно е, го поднесе најголемиот товар во време на енергетската криза во изминатите година и пол. Меѓутоа да не забораваме дека тука имавме силната поддршка на владата, на ресорните министри, пред на премиерот Ковачевски, на сите наши колеги од останатите енергетски компании, сите заедно, здружно да надминиме една сериозна криза која што не е само кај нас, него е во регионот и во глобални рамки. 2022 година е година во која што се издадоа 267 лиценци за нови 150 мегавати обновливи извори од енергија, од кои што најмногу се фотоволтаици, околу 105-106 мегавати, и тој тренд продолжува и во 2023. За овој месец јануари веќе имаме издадено околу 30 лиценци. Тука треба да се земе во предвид дека имавме и празници, така да и во моментов имаме веќе над 150 барања кои што се процесираат во регулаторната комисија за енергетика и затоа очекувањата се дека во 2023 ќе отидеме на 250 до 300 мегавати само од обновливи извори, бидејќи има и веќе едни и други проекти започнати во државата за поголеми фотоволтаици кои што најверојатно тие ќе се приклучат на мрежа во 2023. Професоре Чаушевски, да се изразам сликовито, може ли сонцето да биде нашиот нов јаглен? Една полука што може да извлечеме од оваа енергетска криза што владееше година и пол претходно е дека само оние земји или региони што имаат во поголем процент домашно производство некако може да се побезболно, така да кажам, справат со економската криза. Јас би кажал нешто што понатака. Значи,
некако енергетските прилики и кај нас, а секако и во регионот и Европа се сменија. Од она класично знаење за електроенергетскиот систем, термоцентрали, хидроцентрали, значи масовно веќе и кај нас и во околината се имплементираат обновливи извори на енергија, посебно фотоволтаични централи, ветерни централи, значи тоа се како што спомна и господинот Беслимовски, тоа се технологии кои најбрзо се градат и секако може да помогнат во оваа ситуација, да кажеме, експресно вака некако да ја ублажат ситуацијата. И за очекување според бројките дека веќе 2023 година ќе имаме, јас мислам, веќе и над 300 мегавати фотоволтаични капацитети, мислам околу 120 ветерни централи, ако се изградат овие што се во изградба. Дали Македонија може да биде енергетски хаб? Да, може. Значи, при тоа можеме да кажеме, мораме да кажеме дека јас сум еден од најголемите поддржувачи на обновливите извори на енергија, но при тоа мора да кажеме и дека обновливите извори на енергија имаат и своји недостатоци, а тие не се контролабилни. Тие може да се предиктабилни, вие можете со добра прогноза да предвидите утре колку сонце ќе има, колку ветар ќе има, ама тоа не можете да контролирате. Значи се неконтролабилни и во тој смисол значи прават проблем во балансирањето на системите. И кратко да скратам, значи мора да се прават обновливи извори од сите типови. Значи обновливите извори имаат квалитет на енергијата. Најквалитетна енергија од обновливи извори е биогасот, бидејќи таа стабилна и таа работи као рек битола од прилика. Втор квалитет значи на обновливи извори на енергија се хидроелектраните, бидејќи тие се периоди, значи од денеска за утре или за следниот месец предиктабилни и контролабилни, бидејќи водите не се менуваат така брзо. После следни по квалитет се ветерните електрани и најмали по квалитет се фотоволтаиците, бидејќи тие во 20% од времето произведуваат 80% од енергијата во текот на годината. Сега треба да најдете начин како со тоа да се справите. Има 3 излезни сценарија на кои што треба на време да се мисли, за да, како што рековте во енергетиката, ако не мислите напред едно 5 до 10 години, вие у принципи немате план. И во таа смисла, значи, 3 се излезните реченија. Мислам дека треба да споменеме нешто што тука не беше спомнато. Ќе имаме вишоци на енергија од фотоволтаици во тие 20% од времето во годината и секаде во регионот ќе има вишоци. И тука морам да напоменам дека Чебрен е едно добро излезно решение за таа работа, бидејќи тоа е реверзибилна електрана која што може да пумпа во тие периоди и реверзибилните елекtraните се едни од најдобрите, како да кажеме, регулатори на балансирањето на системот. Владата минатата година издвои прилично големи средства од буџетот за субвенционирање на електричната енергија. Тоа истото е испланирано и за годинава. Исто и за топлинската енергија. Сепак, економистите знаат дека субвенциите не се лек на долг рок. Оваа влада, практично сите влади во Европа во моментов, работат во специфични услови, бидејќи прво мора да се менаџира недостатокот на електрична енергија и високите цени во моментов, тоа да не предизвика ценовен шок за граѓаните, и од друга страна, кризата да се искористи како можност, односно да се направат инвестиции кои што нема да дозволат во иднина да се случуваат вакви потреси на енергетскиот пазар како што Европа ги има во моментов. За првата цел, владата одвои минатата година 760 милиони евра, што е најголем пакет на антикризни мерки, поредено со сите земји од регионот, според податоците на Светска банка. И со тоа успеавме да ја субвенционираме цената на електрична енергија до 80%, што значи да не беше таа субвенција, цената на електрична енергија за граѓаните, за 600.000 домаќинства ќе беше 5 пати повисока, а исто така до 3 пати повисока ќе беше и за малите потрошувачи кои што се на регулираниот пазар. Да го вклучиме и министерот за надворешни работи на Република Северна Македонија, господинот Бујар Османи, кој за жал поради претходно закажани патувања не е денеска физички со нас, меѓутоа и како најде време да ни се обрати. Денес ви се обраќам од седиштето на НАТО во Брисел, каде во својство на председавач со ОПСЕ престојувам во работна посета. Председавањето со најголемата регионална безбедносна организација представува историски момент за Северна Македонија, но и голем дипломатски предизвик, бидејќи се одвива во исклучително сложени меѓународни односи.
нарушена безбедносна архитектура на континентот и практично во време на активна воена агресија на една земја членка врз друга земја членка на организацијата. Тоа ја прави работата на организацијата уште покомплексна, но во исто време и исклучително потребна. Ми предстои интензивна агенда и значајни средби со високи представници од НАТО и Европската Унија. Во фокусот ќе бидат приоритетите на нашето председавање, за чија успешна реализација важна улога има и тесната координација меѓу ОПСЕ и Европската Унија. И во својство на председавач со ОПСЕ, без никакви дилеми, остануваме на линија на позициите на сојузниците од Алијансата за цврста и недвосмислена осуда на руската воена агресија врз Украина како директна закана за мирот и стабилноста во Европа и целокупниот трансатлантски регион. Хорцоим башпунимин ме партнерин тон стратегик штедате башкуарата Америкас. Видине калуар на чершорс башку ме секретарин Блинкен на Вашингтон нисам диалогон стратегик. Дуке хапор кштуње капитул 3 на мардење 2 Польша. Дуке ингритура то на нивел мт ларт си венде че жвилоње диалог стратегик. Министерке Петровска, 2022 година донесе нова изменета безбедносна архитектура во Европа. Иако имаме отворен конфликт кој иако е доста далеко од нас, како што споменав, сепак е на европското тло. Ако ова прашање го поставивме или се случуваше она што се случува во Украина, следствено на тоа го поставивте и прашањето доколку Република Северна Македонија не беше земја членка на НАТО алијансата, тогаш може би храбро од моја страна, но навистина аргументирано, ќе кажам дека одговорот ќе беше навистина комплициран и тежок. И веројатно и оваа конференција ќе се одржуваше во некакви поинакви услови. Во 2018 година тогашната влада со сиот ризик кој го превзеа денеска да донесе една исклучително важна политичка одлука, чиишто бенефиции ги гледаме токму денес. Кога минатата година започна руската инвазија врз Украина, многу очекувано и јавноста, и граѓаните, и медиумите го поставуваа прашањето дали Република Северна Македонија е безбедна. Како министарка за одбрана на НАТО, земја членка, ми беше лесно да го дадам одговорот. Да, безбедни сме, затоа што сме дел од колективниот систем за безбедност. И ова е една реченица, но зад оваа реченица се крие или стои цел еден реформски процес, активности, секојдневни, кои што всушност допринесуваат за јас од оваа позиција денес, го дадам овој одговор. Што се однесува до организираниот криминал и борбата како еден од клучните приоритети на Министерство за внатрешни работи, тука е и корупцијата, тука е и миграцијата. Тоа се предизвици кои што не се сега само, туку ќе продолжат да бидат и понатаму. Добрата геостратешка положба на државата дава многу можности за добар развој, меѓутоа дава и предизвикува сериозни ризици по безбедноста на државата и во регионот. Ние бележиме 2022 година намалување на вкупниот број на кривични дела, односно на вкупниот криминалитет и одбележува зголемување на ефикасноста во борбата против криминалот и корупција. Што се однесува конкретно до борбата против трговијата со дрога, имаме навистина зголемена ефикасност. Вкупно некаде околу 2,4 тона дрога е заплената во изминатата година и околу 20 тона прекурсори. Тоа говори дека добрата стратешка поставеност на Министерството, активност на сите колеги, посветеност во работата, ги даваат навистина добрите резултати и таквиот тренд ќе продолжи понатаму. Имаме сосема нова безбедносна слика. Имаме значително променет безбедносен сектор. Успеавме во изминатите неколку години да ги анализираме проблемите во суштина и дел од тие проблеми се веќе надминати со воспоставувањето на нови агенции, со размислувањето за агенциите кои што можеби не го даваат својот максимум, како уште повеќе да бидат поставени и добро да функционираат. Министерот го спомена договорот за Фронтекс, тој е многу значаен за сите професионалци и генерално за безбедноста, затоа што ни овозможи да бидеме дел од најдобрите, да ги разменуваме податоците и да можеме во реално време да предвидуваме соодветни постапки за безбедноста на нашите граници.
А кога сме кај безбедноста на границите, мора да бидеме внимателни во наредниот период. Истражувањата покажуваат дека по намалувањето на пандемијата од COVID-19, раздвижувањата на мигрантите повторно добива на сила. Почитувани присутни тука, пошто сте респектабилен аудиториум, можам и со кратки реченици, со кратко образложение да бидам сигурен дека вие сте доста упатени, информирани и сето тоа многу лесно ќе го прифатите од мене. Понекогаш си мислам дали можевме да станеме членка на НАТО многу порано. И морам да ви кажам дека не можам да најдам баш добра сатисфакција. Затоа што сум актер, а во исто време и сведок на ситуации кога жалам што немавме лидери, односно раководства кои би прифатиле тогаш предизвик. Некои од нив избегаа од предизвиците, ескивираа пред предизвиците, кратко речено ги отспиваа мандатите. Добро што се потрефија луѓе кои се зафатија за предизвиците. И за влез во НАТО се најде еден Заев Ципрас, за да ги отвориме овие преговори со Европска Унија, се најде еден Ковачевски Петков. И ние ги отворивме вратите. Сега станавме членка на НАТО и една стратешка цел која ја почнавме од 90-те години и се определивме за тоа. Дали новиот буџет, генерално и фискалната страна, односно и расходната и приходната страна, одговара на предизвиците кои веќе доаѓаат во периодот кој следува. Значи, намалена лична потрошувачка, извозна компонента, глобална рецесија и наша странска ефективна побарувачка, нестабилност на цени и плати. Колку тука нашата, како да кажеме, буџетот ќе се справи со тие предизвици? Дали мислите дека ќе се справи и дали одржливоста можеби е некоја дискусија која треба да се наметне како некоја загриженост во период кој доаѓа? Се што нема да биде приход преку даноци, ќе значи задолжување. Тоа ќе значи во ова време дополнително да платиме камати и дополнителен товар за наредните генерации. Задолжувањето има логика ако инвестираме, затоа што тие се долгорочни проекти и придобивките од тие проекти ќе ги користат идните генерации. Па има интергенерацијска логика тие да го платат тој дел. Меѓутоа, за тековни расходи и за ова што и политиките што ги спроведува денес, мислам дека ние во тој дел фискалната консолидација и даночните реформи се неопходни. Меѓутоа, ќе се навратиме на уште еден момент, вие можеби не ми го поставивте, денови е исто така актуелно едно во однос на реформата во јавна администрација, платите и така натаму. Меѓу кои Министерството за финансии еден таргетирана во овој период. Значи, ова е комплексна материја и ние во тој дел мораме да имаме ефикасна администрација, но во исто време и таа администрација во смисла на ефикасност треба да се базира и поддршката и платите во тој сектор врз основа на продуктивноста во целата економија, затоа што буџетот се полни од даноците од стопанството, од економија. Ако нема раст на бруто домашниот производ, а јавниот сектор е сервис на стопанството и граѓаните. Меѓутоа, за да имаш ефикасна администрација, исто треба да биде стимулиран. Ние во финансии имаме одлив на кадар. Мислам дека во Централно-банкарската заедница нема никаква дилема дека клучен предизвик минатата година беше високата инфлација, што впрочем се потврдува и со последното истражување на светскиот економски форум, каде што број 1 глобален, потенцирам глобален, а не национален ризик е кризата на трошоци на живот, односно инфлацијата. Мислам дека на сите ни е јасно дека после долг период, односно една декада на ниска инфлација, практично од 2021 година почнавме да согледуваме нагорни придвижувања во овој сегмент, за да веќе минатата година инфлацијата достигне историски високи нивоа во речиси сите економии,
притоа особено изразено кај помалку развиените транзицијски економии. Мислам дека главна одлика и на оваа 2023 година секако ќе биде неизвестноста, што јасно се согледува и преку макроекономските очекувања и проекции на сите меѓународни институции. Во основа за оваа година се очекува забавување на глобалниот раст и инаку позитивна вест денес е тоа што Меѓународниот монетарен фонд веќе по подолга сесија на надолни ревизии на глобалниот раст за прв пат направи блага, но нагорна ревизија за економскиот раст, оцената за минатата година и оцената за оваа година. Но сепак во суштина се уште се потенцира дека ризиците остануваат нагласени, при што се очекува дека се уште голем дел од економиите, на кои што отпаѓа околу 1/3 од глобалниот БДП, ќе влезат во рецесија во предстојниот период, што самото по себе укажува дека и ние како и мала и отворена економија, зависна од сите овие глобални случувања, ќе имаме доста предизвици со кои што ќе треба умно да се справуваме. Тоа што значи успешна наплата на приходите од страна на даночната управа, значи секако дека овозможуваме функционирање на сите општествени текови во државата. Без наполнет буџет не би можело ништо да се реализира од она кое што е план и на владата и на сите релевантни фактори. Ланската година имаме наплатено околу 104 милиарди денари, што е отприлика 17% повисока наплата во однос за 2021 година. Исто така имаме раст во делот на данокот на добивка, значи имаме собрано околу 45% повеќе во споредба со 2021 година. 16% имаме собрано повеќе данок на личен доход, што тука би сакала да го повторам моментот и олеснувањето кое што го направивме со предпополнетата годишна даночна пријава преку ЕПДД системот, кој што всушност представува и основа од евиденцијски аспект за многу други институции, за кои што денеска всушност и ние доставуваме податоци и во Министерството за труд и социјална политика, и во Министерството за образование, и во Министерството за економија, во Министерството за финансии, буквално сме вклучени во сите оние процеси што значат размена на податоци и достава на вистинска бројка. И на крајот секако имаме повисока наплата на данокот на додадена вредност за околу 11,3% имаме собрано повеќе во споредба со лани. После 2 години ковид криза и 1 година инфлацијска и енергетска криза се замори не само економијата, туку и економската наука. Таа е веќе во предизвик на замор на изнаоѓање креативни решења во делот како да се справи во период во кој што никој не го знае крајот. Имено пред ковид, кога не затече ковид, сите мисливме дека на некој начин ќе успеваме да се испливаме преку редизајнирање на расходната страна, затоа што ни потврли значително приходната страна. И тоа беше и добар повод, и добра прилика. И тоа покажа дека се можности. Значи, пред да се справите во таква состојба, вие не може да најдете некој решение, па и во таа гледна точка исто и година на можности да се бара во текот на оваа година, затоа што се покажа дека потрошениот фискален простор во приходната страна, во текот на кризата, ни зададе можности да изнаоѓаме фискален простор во расходната страна. И мислам дека владата со мерките што ги направи, првичните мерки, справување со антиковид мерките, направи одредени преструктурирања квалитетни, но недоволно и недоволно ефикасно, неблаговремено, затоа што беа запушени каналите за трансмисија се додека се реализираат тие мерки, но покажа дека има голем простор. Јас ќе ви кажам дека најголемите заштеди беа направени во така наречената буџетска линија на стоки и услуги, кој што продолжува и ден денеска повеќе да се онади. Меѓутоа тоа не е доволно. Значи причинско-последичната врска во една национална економија на агрегатно ниво мора да почне и од делот на јавните расходи. Во принцип банкарството е циклична индустрија. Значи таа во принцип ги следи деловните циклуси на економијата и во период
на добри времења, кога економијата расте, тоа има добри профити и ја јакне капиталната сила. А во лоши времења ја користи таа капитална сила за да ги абсорбира ризиците со кои што се соочува. Значи, капиталната сила на банкарскиот сектор е релативно висока. Билансот на Централната банка во услови на COVID не експандираше како во високо развиените земји, да кажеме САД скоро подуплираше својот биланс, Европската Централна банка го зголеми некаде за 35%, Народна банка на Република Македонија го зголеми за 20%, исто така буџетот е стабилен, значи имаме умерени буџетски дефицити, нивото на задолженост е на ниво од 55% на целиот јавен сектор, значи кризата која што доаѓа било преку високата инфлација, било преку рецесијата што се најавува за 23 година, би требало и банките и носителите на економските политики да ги абсорбираат, бидејќи постојат здрави фундаменти. И добрата вест е што ова е циклична криза, не е криза предизвикана од структурни фактори, као што беше она во 2008-2009 година, кога колабираше финансискиот сектор. Почитувани присутни, почитувани говорници, добре дојдовте на денешната панел дискусија на тема рамномерен регионален и локален развој и придобивки од новиот систем за субвенции во земјоделството. Денеска имаме чест на оваа панел дискусија да имаме 4 говорници. Би сакал да ги најавам и да им посакам добре дојде на министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, господин Љупчо Николовски. Добре дојдовте. Ако нешто може да се нарече реформа, во вистинска смисла на зборот, сметам дека е реформата во делот на земјоделието и на клучните програми за директни плаќања и рурален развој, но и на сите останати програми, кои што заеднички со земјоделците на повеќе од 50 состаноци остварени во претходната година, денеска имаме искоординирана реформа која што се прави за прв пат после 15 години и верувам дека ќе ги даде резултатите. Што е реформата? Преминуваме од еден систем каде што имавме и многу заостанати исплати на субвенции. Јас се сеќавам пред 7 години зборевме само за незадоволство од темпото на исплата, односно за останатите исплати по претходни 5 или 7 години. Денеска ги расчистивме долговите, денеска збориме за реформа и нов модел на субвенционирање во кој што 30% од субвенциите ќе бидат исплатени авансно, односно пред време во текот на годината и тие се врзани како европска мерка со целта да се одржуваат земјоделските површини обработливи и се однесуваат на сите земјоделски култури. И од друга страна селектираме 24-25 битни земјоделски култури кои што ни се значени и за кои што ја заокружуваме целосната поддршка од 100%. Значи имаме основна и дополнителна субвенција. Основната е за сите култури, дополнителната е само за 24-25 земјоделски култури утврдени со подсекторските групи. Имаме зголемена контрола, но и барање за зголемени стандарди. Продолжуваме на следната тема со министерот за локална самоуправа. Во 2022, иако беше кризна енергетски и економска година, средствата за рамномерен регионален развој се зголемува. Основна оценка што можеме да кажеме е дека сите средства беа целосно реализирани во 2022 година и особено сме задоволни тоа што сите општини во Република Северна Македонија добија по најмалку по еден проект, реализира најмалку по еден проект. Во 2022 се реализирани 215 проекти.
од нив најмногу е инвестирано во комунална инфраструктура. Меѓутоа, она што посебно сакам да го одбележам за 2022 година е обновувањето на возниот парк на противпожарните служби, особено во североисточниот, во источниот, во југоисточниот и во Вардарскиот регион, каде што речиси секоја општина доби барем по едно противпожарно возило. Продолжуваме понатаму со министерот Чупи. Во претходниот период имавте прилично, би рекол јас, интензивна работа во делот на креирање на соработка помеѓу државните институции и организации, која што на крајот резултираше со креирање на така наречени центри за диаспора. Како тие ќе влијаат на локалниот и регионалниот развој во Северна Македонија? Преку систематска имплементација на Националната стратегија за соработка со диаспората и акцијскиот план кој произлегува од неа, започна со реализација и проектот за отварање канцеларии за диаспора во 23 општини. Како посетување овие канцеларии се измислени да имат посредничка улога, каде што на припадниците на нашата диаспора за време кога тие доаѓаат во нивните краишта, да им се пружи, да им се нуди дополнителни информации, насоки и поволности од владата. Тоа што верувам дека е главно, и сакам уште плюс една минута, е делот каде што кога веќе започнува овој важен проект, каде што и мојот кабинет спроведе и обука за ориентација на активностите, на работните активности и јакнење на капацитетите на сите службеници кои беа во соработка со ИОМ и Министерството за информатичко општество и администрација. Нешто што верувам е многу важно за денешната конференција е дека дополнително овој договор е и како институционална рамка каде што преку системска методологија ќе се врши, ќе се направи и мапирањето на нашата научна и економска диаспора. Дали земјоделците ќе бидат задоволни од тоа како се распределуваат средствата од буџетот наменети за развојот на агросекторот? Можам да констатирам дека изминатава година продолжија добрите земјоделски политики од пред 7 години, а новиот модел за субвенционирање и другите мерки што се носат се најава за работа во следните години за приближување на македонскиот агросектор кон заедничката европска политика. Тоа значи дека после стопирањето на негативниот тренд во земјоделското производство се пристапи кон негово стабилизирање. Се превземаа мерки кои што беа најзначајни. Сведоци сме на милионски, стотици милиони евра инвестиции во системи за наводнување. Потоа земјата се дава во рацете на вистинските земјоделци. Се инсистира на здружување на земјоделците, што е многу важно, и владата излегува во пресред на сите барања и, да речам, потреба од решавање на проблеми, особено сега во кризните услови, како што беше ковид кризата и војната во Украина, и постојано се потенцира важноста на земјоделското производство како стратешка гранка во државата. Ова е впечатокот кој што го остава ресорното министерство, односно владата, отвореност, кооперативност, па би рекла и доза на сервилност кон земјоделците. Но земјоделските политики не секогаш се разбираат правилно, односно не секој може да ја види крајната цел. Токму затоа, според мене, сметам дека треба да се дозира излегувањето во пресред на секоја реакција и барање од страна на земјоделците и да се гледа големата слика. А таа е прилагодување на македонскиот аграр со заедничката земјоделска политика на Европската унија.